Во јуни, и официјално во функција ќе се стави филтер станицата во општина Карвинци. Најави денеска градоначалникот Виктор Паунов. Очекувам набрзо и да го склучиме договорот со Злетовици, официјално да кажеме дека водата е пуштена во употреба, иако веќе подолго време сите испитувања се веќе неколку пати направени, водата е достапна, односно чиста, бактериолошки чиста и со сите оние потребни испитувања направени, комплетно исправна за пиење. Новиот резервуар за вода во близина на село Таринци на три села ја решава редовноста во водоснабдувањето, особено во летниот период. Со новата метода на снабдување на вода, тоа не е пумпниот систем, туку веќе преку филтер станицата каде што ќе имаме континуирано полнење на резерварите, така што мислам дека повеќе во ова населено место воопшто нема да имаме проблем. Паунов најави и Жешка градежна офанзива. Прва на листата е детската градинка Кукичиња. Проширување на детската градинка Кукичиња овде во село Таринци со дополнителен капацитет од плюс 50 дечиња. Во меѓувреме, подолг е списокот за градбен улици во повеќе населени места. Во село Радање ќе бидат изградени три нови улици во следниот период. Село Аргулица ќе има една нова пристапна улица. Село Таринци ќе престои реконструкција на една главна улица со неколку краци на самата улица, која што ќе чини повеќе од 12-13 милиони денари, инвестиција која што ќе биде директно финансирана од новата влада. За прв пат, најави Паунов, во подплочковичките села ќе се рехабилитираат улици. Кучица е прва на листата.